Инувата недела скопјани ќе почнат со нервози додека да стигнат до работното место. Приватните автобуси на Слобода превоз и Маке експрес од утре се радикализираат. Во 7 часот изутрина со 30 автобуси и 300 вработени ќе ја блокираат крстосницата кај Мавровка, односно булеварот Гоце Делчев и булеварот Крсте Петков Мисирков. За решавање на проблемот утре треба да се сретнати со правниот одбор на ЈСП, иако таму не излезат со конкретно решение, најавија дека во наредните денови протестот ќе се прошири на другите делови од собраќениците. Препокувањето со градоначалничката Арсовска, која тврди дека приватните превозници наплаќале билети и парите не ги пријавувале, преминуваат и во правна процедура. За овие клевети ќе барат Арсовска да им се извини, во спротивно ќе и поднесат тужба. Во врска со клеветите и долгот во текот на следната недела преку адвокатската канцеларија Апостоловски ќе бидат доставени потребните поднесоци до надлежните институции. Директорот на приватниот превозник Слобода превоз Ленин Јовановски со лично видео прикажува дека автобусите на ЈСП кои се под капа на градот се тие кои не издаваат фискални. Како може да не? Немате фискален апарат? Нема. И додека трае караницата на релација Арсовска приватни превозници, скопјани се преморани да ги користат само автобусите на ЈСП. Но тие не се редовни во нивната траса, па собраќајниот хаос е неизбежен, а според првиот човек на синдикатот, тие не се доволни. ЈСП Скопје во моментов не може да ги обслужува скопјани без приватните превозници, бидејќи се соочува со доста проблеми во своето работење, со недостаток на возен кадар, на извршители, со недостаток на нафта и резервни делови. На повеќе линии нема да бидат вклучени сите автобуси како што беа до сега, например, ако на двојка имало 15 служби во шпицевите, сега ќе бидат 10 за да се покрие недостатокот на линии на приватните превозници. Во меѓувреме, во јавноста излегува информации дека утре дел од автобусите на ЈСП нема да може да возат затоа што немаат нафта. Но од предпријатието остро демантираат.